На 36 години диагностицирале канцер на бели дробови во четврти стадиум и лекарите и предведувале дека ја остануваат 1 до 3 месеци живот. Наташа Пушова купила 200 квадрати на матка и одлучила последните денови да ги помине во овој свој рај кој си го создала. На почеток со ќерка испиеле овде во шатор, за подоцна да ја изгради оваа куќа чии врати ги отвори за нас. По 11 години таа е без левото белодробно крило и без 3 ребра, но за среќа жива, здрава и ја споделува својата животна приказна со вас гледачите на телевизија 21. Болките беа многу поагресивни, понеиздржливи. Доаѓаше момент кога со грбот се удара во ѕид, за да од јак удар прекине болката. Така да завршив на морфиум. И после видоа доктор Вики Толовска ми рече дека нешто е сумливо, ме испрати на скен и видоа дека нешто има некоја тумороидна маса, не знае што е, ми направија 2 биопсии. Првата беше бенигна, изгледа удриле во меко ткивно здраво место. Втората искочи дека е малигна, а јас ја испитав и во Грција, така да после второто мислење го добив дека е наукочкин лимфом и остеосарком. Наташа започнала со хемотерапија, лекувањето го продолжила со алтернативна медицина, која смета дека и помогнала во лекувањето и не само неа, а траело 1 година. Кога се оперирав, дојде еден пријател мој од Турција да ме посети, тоа што дознам дека сум оперирана, и од ми рече, ке ти дадам еден лек, која мојата баба лечеше во Турција, вика, те молам да го пиеш. Ка само во тоа верувам дека ќе ти исчисти. Значи, му ветив дека ќе го пијам. Ми ја направивам првата доза, ја научи мајка ми да ми ја прави. И почнав, значи, од болница, после операција, почнав да ја пијам од наваровата вода. Варта вели таа ја има насекаде, но секоја вар не е лековита. Некоја може да биде дури и канцерогена, па затоа вели таа треба да се биде многу внимателен при подготовката на лекот. Варовата вода ја пијат и здрави луѓе превентивно. Јас одам кај варовникот, спијам 2 дена таму. Го гледам со своји очи дека не ставаат гума, не ставаат пластика. Значи, шишиња и гумите му даваат поголем пламен, поголем оган, и они скатуваат на дрвата, а усвари варот е штетен, канцероген. Така да мора да е на дрво печено. И сето тоа се прави без талог. Значи, кога се процедува, мора да се процедува пажливо. Наташа несебично им помага на сите оние кои ќе побараат помош од неа и кои веруваат во моќта на овој начин да се излекуваат од канцер, а ги има многу и од цел свет на различна возраст. Вчера добив порака, синоќа добив порака од девојче која беше болно од Србија, живее во Германија, беше болно од рак, се излечи и вика: "Мајче, ја не волим да прекидам кречну воду, има да пием, не смета то, не смета то." После неколку месеци ми се јавува дека станува трудна. Вика, смета ли на бебу кречна вода? Викам, не смета, тоа е калциум карбонат, викам, ќе го зајакне детето и коските. И она до незиниот 7 месец временост ја пиеше варовата вода, го роди детето. Најважно, вели Наташа, кога ќе се диагностицира канцер, е да не сгасне желбата за живот, да не се подкликнува на болеста, бидејќи, вели таа, се е во психата. Не била секако некршлива, ниту таа, но благодарение на ќерка ѝ е Феникс. Таа пред заболувањето била вработена, а сега е самохрана мајка невработена, која живее без никаков надоместок, освен наследството од родителите.